Јас дневно поминувам 3 до 4 часа на интернет. Како безбеден интернет подразбирам интернет каде што можам да постирам свои слики и видеа без да се чувствувам дискриминирано или загрозено. За да ја подобрам безбедноста на интернетот, не би споделувала свои лични податоци, би користела силна лозинка и не би ја споделувала својата лозинка со други луѓе. Јас би го подобрил интернетот така што би ги советувал сите други корисници на интернетот да го користат правилно, да го користат како алатка што ќе им помогне во секојдневни активности, исто така и за анимација, се разбира. Според мене, единствен начин за безбеден интернет е едукација на луѓето како можат самите да се заштитат. За мене, безбеден интернет претставува место каде што можеме слободно да се изразуваме без никаков стрес од сајбер напади. Јас на интернет поминувам од 7 до 8 часа, а некои денови и повеќе. Do me thonë, përmirësimi mbaret edhe me kampanja, projekte, gjithçka që i jep zë, do me thonë, këtyne keqpërdorimeve që bëhen, do me thonë, në përgjithësi. Со оглед на тоа дека јас работам на интернет, поминувам минимум 3 до 4 сати дневно на интернет. Јас секојдневно на својот мобилен телефон поминувам од 5 до 6 часа дневно. За мене безбеден интернет е оној интернет на кој што има само едукативни работи и мислам дека од тоа може многу да го надополниме нашето знаење, да собереме многу нови информации, а исто така и да ги пренесеме преку разни презентации и групни проекти. Безбедноста на интернетот јас би ја подобрил така што би им препорачал на сите, највеќе на младите и постарите генерации, да одат почесто на организации за заштита од интернет, обуки, заедници и слично. Размисли пред да кликнеш.